Кој е предизвикот оваа година за натпреварувачите? Оваа година предизвикот на оваа олимпијада по роботика е хранење на иднината, која што символично преку овие топки ги претставуваат светските проблеми кои се случуваат моментално и тие топки репрезентираат некој вид на храна, енергија и вода, преку кој се докажува пораката за подобрување на иднината преку роботика и преку математика и сите природни науки кои што можат да учествуваат во иднината за човештвото. Колку време се подготвувавте? Имавте ли доволно време за да се подготвите? Имавме отприлика две недели да се подготвиме со просторија, а само девет работни дена, кои го употребивме, мислам дека ефективно за да го направиме самиот робот. Иако годинава малку помалку време сме имале во однос на претходните години, сепак мислам дека успеавме доста солиден робот и робот кој што може добро да перформира и надежно да освоиме некоја награда.